Во следниве неколку минути ве водиме во уште едно убаво зимско туристичко место во Црнагора. Во утринските часови го напуштивме хотелот Бјанка во Колашин и се упативме во градчето Жабљак. Градот Жабљак се наоѓа во северозападниот дел од Црнагора, во срцето на Дурмитор, на висина од 1450 метри надморска височина и представува највисоко урбано место на Балканот. Сместено е во подножјето на Дурмитор, обкружено со 23 планински врвови со височина од над 2200 метри и со 18 планински езера. Снег во овој дел од годината се уште немаше, но сепак местото беше преубаво поради свежиот планински воздух, врвовите со алпска височина, густите шуми од зимзелени дрва, место створено за долги прошетки по стазите и ливадини. Од Втората светска војна па наваму, Жабљак се градал и станал вистински зимски туристички центар. Поради единствената и разновидна природа на волку мал простор, Жабљак е прогласен за еколошка престолнина и прва еколошка држава во светот. На 1520 метри надморска височина, во позадина го гледаме ски центарот Савин Кук, кој што се наоѓа во близина на градчето Жабљак во Црна Гора. Ова место е навистина доста посетено во текот на снежните денови, бидејќи, како што ни кажа, ова е една од најстрмните планини во бившите ју простори, каде што има најголеми снежни падови и токму луѓето кои што доаѓа тука се занимаваат со екстремни спортови. Задње време посетува го јако велики број скијаша, љубителја, тоа како се то популарно зове фрирајд и мало тих екстремних видова скијања и сноуборда. Главни туристи су, значи, кои посетују Дурмитор су со простора бивше Југославије, главном из Црне Горе, има их доста из Србије. И овај у задње време има јако пуно гости из Русије и така. Оние кои не се љубители на зимските спортови може да се упатат кон Националниот парк Дурмитор, кој располага со 5 каноња, 748 извори со бистра планинска вода, 8 езера, од кои најпознато е Црното езеро, кое го посетивме. Се наоѓа на 3 километри од градчето Жабљак на висина од 1416 метри на планината Дурмитор. Како најголемо ледничко езеро во овој крај, Црно езеро представува главна туристичка атракција. Во близина на ски центарот Савин Кук го посетивме Националниот парк Дурмитор, каде што се наоѓа едно од поголемите глечерски езера во Европа, Црно езеро. Пристигнавме на ова езеро, пешачејки на стазата за пешачење, а времето бргу помина додека уживавме во сончевите зраци кои се пробиваа низ шумата, дишејки го чистиот планински воздух, помешан со мирисиот природата.